Навивање тоа е тимски спорт, секој мора да работи напорно, за да го освои првото место. Луѓето велат дека тоа не е спорт, но ние работите напорно, како и во секој друг спорт. Следува значи маска на вивачки на учениците од 8-во одделение од Обштинското основно училиште Никола Карев. Тие се веќе подготвени и со нестрпление очекуваат да ја освојат жири комисијата. Ајде да ја видиме и оваа вечерашна маска. I never wanna be starting. I do it how you say you want it. They just wanna take my money. I just take it.